На столчето со мене во студиово за разговор е господинот Стефан Богоев, поранешниот градоначалник на општина Карпуш, и кога пред некој месец бевте во исто студио, уште не бевте подпредседател на СДСМ, ама денеска сте и во таа функција. Добро утро за вас. Добро утро, на гледачите. Ве замолив да се видиме и малку да поразговараме, бидејќи за викендот опозицијата и официјално излезе со иницијатива која денеска ќе ја достави до собранието за менување на изборниот законник, бидејќи сакаат и предлагаат, што е вака една малку, кога е опозиција во прашање на вистина, една зачудувачка иницијатива, би рекол, ќе видиме во каква насока, но да се укине она што е позната како пржинска техничка влада, 100 дена пред изборите, во кое што опозициите имаат право за именување функционери, кои што би гарантирало некакво порамноправно подготвување на изборниот процес во тие 3 месеци. Тоа е ставот на опозицијата. ВМРО-ДПМН тоа денеска ќе го достави до парламентот. Мислам дека се менуваат, барат менување на какви десетина членови во изборниот законник, како би можело да се спроведе таа нивна иницијатива. Прво, кој е вашиот став за оваа нивна иницијатива? Вака. Најпрво мислам дека е многу битно и за нас, и за гледачите, да се подсетиме како дојдовме како држава да имаме потреба од техничка влада. Практично потребата од техничка влада произлезе некаде во 2015 година и таа не е резултат, тоа техничката влада е резултат на преговорите во Пржино. Меѓутоа, суштински потребата да има техничка влада произлезе од бомбите, односно од она што го слушнавме сите ние во бомбите, како се местели избори, како државниот апарат се злоупотребувал за време на изборниот процес, како полицијата се злоупотребувала за време на изборниот процес и слично, и така се роди идејата за техничка влада. Тогаш тоа беше ваше барање. Тогаш тоа беше наше барање, подкрепено со тоа што сите го слушнавме како факти и аргументи во бомбите, во снимките. Понатаму, ако тоа била причината, сега опозицијата бара да нема техничката влада, мене ми е драго што тие со овој чекор, дали свесно, што би ми било ептен драго, или несвесно фройдовски, што би се рекло, потврдува дека оваа влада и оваа коалиција на власт може и организира фер и демократски избори и сметаат со овој чекор дека нема потреба од техничка влада, што практично се докажа и во изминатите 2 до 3 изборни циклуси кои што ги организираше оваа влада, а ОПСЕ, ОДИХР и сите релевантни институции потврдија дека беа фер, слободни и демократски изборите, и тоа ми е навистина драго. Добро. Не опозицијата толку комплементарна, така, да кажем. Кој што вие го прашавте. Како што реков на почетокот, техничката влада е резултат на преговори и договори, технички, така се спроведе, помеѓу најголемите политички партии. И е несериозно, зборуваме за техничка влада која што треба да спроведе во избори, ВМРО-ДПМН е само иницијативно да го прави ова, бидејќи не дојдовме така до решението за техничка влада, само иницијативно од страна на една партија да се усвои, да се изгласа, па сега така да го елиминираме. Нашиот став е дека за да ме разберам подобро. Сакате да кажете, ако се менува изборното законодавство, на тоа треба да предстои процес во кој што сите би седнале на маса, абсолютно, би се согласувале? Абсолютно. Изборен законник, или во случај за техничка влада, закон за влада, каде што е во интерес, измените во законот за влада, во интерес на организација на изборен процес, апсолутно мора да биде со широк консензус, не само со политички партии, тука и граѓанскиот сектор. Гледате колку листи имаше во овие локални избори од граѓанскиот сектор. Бидејќи вие кога отворате изборен законник, тоа важи и за локални избори, тоа важи и за председателски избори, и тука многу страни имаат интерес да имаат учество во креирањето на нови измени. Така да, ова е еден поширок и посериозен процес кој што не може вака дилетантски да се организира како што тоа сака ВМРО-ДПМН. Но вам не ви е во принцип неприфатлива таа идеја? Само ја спорите начинот и сега таймингот како тоа се прави? Ние прво... Ова го кажувам затоа што во меѓувреме се јави, например, и професор Ѓорѓи Спасов, кој што бил и висок функционер во СДСМ и така натаму, кој вели да, време е да се укине пржинската влада. Затоа ве прашувам, вие сега ви е спорна начинот на кој тоа ВМРО го прави или самата идеја за укинување? Пред се е спорен начинот и пред се е спорен таймингот. Мислам, има една народна,
ја знаеме добро сите, вели село гори, баба се чешла. Значи сега Христијан Мицковски и ВМРО ДПМНЕ, соочени со секој дневниот неуспех на нивните градоначалници, кои што многу ветија, а малку испорачуваат во првите 100 дена, брзаат на било каков начин да има предвремени парламентарни избори, знаејќи дека доколку тие бидат редовни како што ќе бидат во 2024, неспособноста на нивните кадри, кои што народот даде шанса да ги види и да раководат, ќе се покаже. Добро, меѓутоа, чекайте, сега е поентата следна. Да завршам, ќе... Ајде, ајде. Не сакам да правиме партиски пропаганди, сакам да поразговараме за важен. Ние сега треба да разговараме и со нашите коалициски партнери, но треба да се разговара и со партиите кои што не се во коалиција со СДСМ или со ВМРО ДПМН, и со поголеми, и со помали, и со етнички, албански или македонски, и со мултиетнички партии, со сите треба да се разговара дали воопшто има потреба ваква за елиминирање на техничката влада како инструмент за изборите. И дополнително, се начна тема една изборна единица, се начна тема техничка влада, меѓутоа се тоа само сегменти од севкупните промени на изборниот законник, малтене нов изборен законник препорачува ОПСЕ и ОДИХР во изминатите неколку нивни извештаи, така да ова се само сегменти. Но имаме време до 2024 година, во кое што време можеме да ги отпочнеме овие процеси, дали ќе биде тоа на ниво на работни групи помеѓу партиите, во собранието. Немате време до 2024. Вашите коалиционни партнери помагали во владата, велат дека имате време 6 месеци. Разговараме и со нив. Разговараме и со нив. Сакам да кажам, може би е време оваа иницијатива, без разлика како ја оценувате од ВМРО ДПМН, од ова што велите, разбирам дека таа во собранието нема да помине, бидејќи претпоставувам дека вашата група пратеничка ќе гласа против, а другите коалиционни партии од владата. Вака, Ордановски. Денеска е ова. Утре ќе биде некој ќе сака фингерпринтот да го промени само иницијативно. Значи, вакви крупни чекори во делот на изборен модел или спроведување и начин на спроведување на изборен процес е несериозно и никогаш не било пракса. Не само тука, во ниједна држава, само една партија да го предлага, една партија да го диктира. Секогаш е потребно да има широк консензус и дебата за вакви промени. Зошто? За тие да резултираат со кредибилитет на целиот изборен процес, изборен законник и партиите да учествуваат во изборите. Предпоставам дека резонот на опозицијата е, бидејќи вашата влада виси на неколку места мнозинство во парламентот, тие прават различни стратегии, некои од нив неуспешни. Да ги нападнат малите коалицијски партнери. За да привлечат некои од пратениците или од коалиционите членки да напушти владата и да срушат владата. Им се брза, да, на вистина. Не сум сигурен дали е тоа врзано баш со 100-те дена за нивните градоначалници. 100 дена се 100 дена, има уште многу по 100 дена, има уште многу по 100 дена за да видиме колку се способни или неспособни. Но очигледно е дека ово е тој налет, дека на ВМРО му се брза по секоја цена што побрзо избори. Бидејќи се чини дека тие и немаат друга политика, може тоа е легитимно за секоја опозиција, освен да ја тераат власта да одат на брзи избори. Но важно е дека вие сте подготвени да влезете во разговор за промена на изборниот законник, дури и за пржинската влада. Апсолутно. Се од ова мора да се решава низ разговор. И не само ние. Треба да биде подготвено и ЛДП. Треба да биде подготвен и ДУИ. Алијанса за албанците, алтернатива, БЕСА, поголемите политички партии. Како ќе реагира тие на оваа иницијатива? Имавте некаква координација? Останува да видиме, останува да видиме. Не сте се чуле во меѓувреме да... Председателот контактира редовно, меѓутоа за јавност се уште не. Бугоев, јас да ви искористам дојќе сте тука, денеска излегов и во мојата клубна со една теза дека практично веројатно најпогодниот момент за воредни избори на опозицијата ќе дојде негде за 4-5 месеци, кога евентуално ова што сега започнува денеска во Софија како процес помеѓу Македонија и Бугарија за симнување на ветото, односно операционализирање на договорот за добрососедство, ќе треба да дојде во собранието на усвојување, бидејќи бугарите притискаат двете собранија да таков неков документ биде усвоен. Предпоставам дека тогаш опозицијата ќе каже, а може би и не, може би е погрешна предпоставка, ако сакате ова да го поддржиме, тогаш да одиме веднаш со распишување на избори. Иако
технички власта има мнозинство во парламентот, предпоставам дека се може да протурка со тоа мнозинство, но изградувањето на политичко единство околу овој процес кој што сега се одвива меѓу Македонија и Бугарија нема да биде нарушен со вакво тврдо одбивање на иницијативата на ВМРО да помене меѓу другото из изборниот закон и промена. Мене ми е жал што ВМРО ДПМН е како најголема опозицијска партија, председателот Ковачевски повика како премиер на партиципативно раководење, така некако го парафразирам, тоа значи вклученост на сите, конструктивна вклученост и на опозицијата. Тоа е во нормална држава, нормална пракса. Сега ние повторно слушаме за нивни уценувања и условувања. Не слушаме предлог за енергетската криза, имаше предлог градоначалници да во Скопје да помогнат и Данел Арсовска не помогна. Не слушаме предлози за здравствената криза како да се надмине. А за Бугарија и темата со Бугарија, преговорите со Бугарија кои што се одвиваат во моментов, слушаме едно во јавност, додека бугарската делегација не е тука, кога доаѓа бугарската делегација и се сретнува со Христијан Мицковски, слушаме еден поприлично омекнат тон. Тоа се случи сега со Петков. Да го карактеризираме исправно. Сообщението партиско на кабинетот на господинот Мицковски после средбата со Петков беше како пишувало СДСМ. Гледам дека имаше реакции од разни, да кажем, проопозицијски страни, дека тоа сообщение не одразува, може би, вистинската политика на партијата. Но тие беа многу коректни и тоа, ако е некакво навестување, е поддршка на овој процес, кој што јасна поддршка на процесов што е туку што започна. Супер, мене би ми било драго доколку видиме јасна поддршка од нив, бидејќи ова е нешто што треба да остане како траен бенефит на државата и да ги откочи евроинтеграцијските процеси, затоа што во текот на евроинтеграцијските процеси, во текот на преговорите, па и дај Боже еден ден кога ќе станеме членка, владите ќе се менуваат, нема сада само да биде цело време, ќе дојдат тие на власт, ќе имаат шанса да ја раководат државата во некое време за неколку години. Меѓутоа, поентата е дека ова е стратешки добро за државата и корисно. И би ми било драго, навистина, еве, користам и оваа прилика и јас да ги повикам да го поддржат процесот и активно, не само во тој процес, да се вклучат во сите процеси во државата. Еве, јас сум и подпредседател на партијата, мислам дека ВМРО ДПМН е здраво да се вклучи со своји идеи за енергетската криза, за здравствената криза и за темата со Бугарија, да имаат проактивен и конструктивен пристап. Еве ги повикувам јавно да го направат тоа, наместо да трошат време на прикривање на неспособност на градоначалници со барање на избори. Каква е способноста на СДСМ внатре во партијата? Ајде, одржавте конгрес и промените председател, промените цели раководство и така натаму. Што се случува во партијата? Успевате ли, директно ве прашам, да се консолидирате, бидејќи бевте после изборите и оставките на Заев прилично потресени? Во партијата има во моментов владе еден многу голем степен на ентузијазам. Раководството е крајно мотивирано. Во моментов имаме избор, процедура за избори во општинските организации и таму ќе видиме многу нови лица. Секако онаму каде што добро се сработило, ќе ги видиме истите лица. Меѓутоа, предпоставувам дека, како што се работите, во добар дел ќе видиме нови лица. Тоа ќе биде освежување во партијата и на локално ниво. Кога има освежување кадровско и на централно и на локално, тоа носи нови идеи. Некои од новите идеи вчера ги разговаравме во еден форум на еден состанок. Комисиите се формираат, односно постапката за комисии и формирање е почната и ќе следи во овој период. Тука очекуваме да се вклучат експерти и непартиски луѓе во комисиите. Комисиите, системот на комисии на СДСМ е на некој начин пандан на ресорите во владата. Тие се областите, тие се, пример, комисија за економија, комисија за финансии, комисија за здравство. И тука ги повикувам и ќе имам и повик, и официјален за комисиите, но ја користам приликата да повикам сите заинтересирани стручни лица кои што не се членови на СДСМ или се членови на СДСМ да се приклучат и да го дадат својот придонес. За да го завршим овој разговор, бидејќи имаме и други теми за разговор денеска, имавте ли прилика веќе да му кажете нешто не на новиот председател Ковачевски или ќе си продолжи практиката да се клима со глава и што ќе каже председателот тоа да биде? Не. Ковачевски е друг тип на човек и тој навистина би рекол
еве на старт дури за многу работи се консултира со. Ова кој видите Ковачевски е друг тип на човек за разлика од Заев и од претходните претседатели. За разлика од она што го опишавте. Вие опишавте климачи на глава и барање за така, нели да климаат луѓето со глава доколу. Добро, друг тип на човек е, не е таков, нити па сме ние такви во раководството, така да редовно на дневна основа се консултира со раководството за сите работи и знае да прифати аргументирана критика или спротиставено мислење кое што нормално, доколку е аргументирано, знае да го прифати, не е нешто некој било кој од раководството, па ни претседателот Ковачевски, а пати ме од некој его, сега јас кажав така и мора да го прифатите тоа. Далеко е од таква ситуацијата, зашто е далеко од таква состојбата политички и во партијата и во државата. Мора да ги слушаме сите и во партијата и надвор од партијата, бидејќи така доаѓаме до најдобрите политики и решенија. Стефан Богоев, подпредседател на СДСМ, благодарам за овој утренски став околу иницијативата на ВМРО за менување на изборниот закон.